Македонски медиа сервис. mms.mk. Моја општина. Со задоволство сакам да објавам дека започнуваме со реализација на еден значаен инфраструктурен проект за жителите од село Вирче. Имено станува збор за изградба на комплетно нова улица во должина од 260 метри. Оваа улица претставуваше децениски проблем на жителите од ова место во селото, каде што се стационирани поголем број на семејни куќи и други објекти, но за жал до сега нема пристап соодветен до самите куќи каде што живеа. Со реализацијата на овој проект, овој проблем ќе биде надминат. Исто така, покажуваме дека, како одговорна општина, водиме грижа за сите жители на нашата општина и за оние во урбаниот дел, односно во градот, но и за жителите во руралните средини. Започнуваме со реализација на еден турнус на изградба на инфраструктурни проекти, односно изградба на улици, во кој турнус се предвидени во буџетот 9 милиони денари средства за изградба на овие улици, а ќе бидат изградени улици во должина од над 2,5 километри должина. Освен оваа улица во село Вирче, ќе биде изградена улица во село Стамер, улица во село Разловци, улица во село Ѕвегор, улица Грозданец во населбата Стара Садник во Делче, улица Виде Осмирливски Бато, потпорен зид на улица Христијан Тодоровски Карпош, улица Плачковица во населба Трети реон во Делче, улица Голачка во населба Први реон, крак 1, 2 и 3 на улица Голем Рит во населба Стрелиште, крак на улица Орце Николов, крак на улица Илинденска и крак на улица Кејна Брегалница. Капиталните инвестиции и вложувањето во инфраструктурни проекти кои што се предуслов за подобрување на квалитетот на животот на нашите сограѓани е приоритет број еден за мене како градоначалник. Моја општина. Македонски медиа сервис. mms.mk.